привлекување директни странски инвестиции, намалување на дануците, стабилен даночен систем за инвеститорите, олеснета бирократија, се плановите на лидерот на опозицијската неа демократија и се тоа директно под негова палка од премиерската позиција кога неговата партија ќе дојде на власт со цел, како што порача самиот Мицотакис, да се подобри позицијата на Грција во извештајот на Doing Business на Светската банка. Јужниот сосед се обидува да го постигне она што за Македонија веќе е познато и прифатено од инвестициските кругови. Впрочем, тоа го покажува и одличниот ранг на нашата земја во извештајот на Светската банка, за кој председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски веднаш по објавувањето рече дека тоа е одлична препорака за многу инвеститори во светот да дојдат во Македонија. Нашата земја е 10-та во светот и 5-та во Европа. Грција на 61-та позиција со пат од 3 места. Затоа и доста често грчките медиуми ја критикуваат актуелната влада на Ципрас дека дури и Македонија како помала земја која не е член на Европската унија има подобра бизнис клима. А критиките стигнуваат и од лидерот на опозицијската неа демократија кој од грчко-арапскиот форум се обврза дека кога ќе стане премиер, една од главните задачи ќе му биде подобрување на бизнис климата за странски инвестиции. Λείπει σήμερα από τη χώρα δεν είναι οι επενδυτικές ευκαιρίες. Αυτές υπάρχουν. Αυτό που λείπει σήμερα από τη χώρα είναι μια κυβέρνηση αποφασισμένη να εφαρμόσει μεταρρυθμίσεις που θα καταστήσουν επιτέλους την Ελλάδα ελκυστικό παγκόσμιο επενδυτικό προορισμό. Μια κυβέρνηση που θα μιλάει τη γλώσσα των επενδυτών, που θα βάλει ως κεντρικό της στόχο και θα αξιολογηθεί με βάση αυτό τη σημαντική βελτίωση της χώρας στο Doing Business Index της Παγκόσμιας Τράπεζας, αντί να ανέχεται ως παρατηρητής τη σταδιακή διολίσθησή της σε αυτές τις πολύ σημαντικές κατατάξεις. Για εσάς τους επενδυτές που ενδιαφέρεστε να επενδύσετε στην Ελλάδα, ακόμα μεγαλύτερο πρόβλημα από το ύψος των φορολογικών στελεστών είναι η φορολογική αβεβαιότητα. Δεν είναι δυνατόν να ξεκινάς μια επένδυση με ένα δεδομένο συντελεστή και να τον βλέπεις να αλλάζει στην πορεία, κατά κανόνα να αυξάνεται, όχι μόνο επειδή υπάρχει, προσέξτε, αλλαγή κυβέρνησης, αλλά επειδή μπορεί να υπάρχει απλά αλλαγή υπουργού. А токму дел од овие работи што ги предлага Мицотакис, учесниците на првиот самит во Солун посвета на економијата и развојот минатиот месец ги слушна од македонскиот министер за странски инвестиции. Џери Наумов, како што тогаш објави Канал 5, ги презентираше поволностите за инвестирање во нашата земја. Најниските оперативни трошоци, квалификуван образован и расположлив кадар, зони без данок за 10 години, институционални гаранции за заштита на инвестициите, одлична инфраструктура и стратешка локација. Од бизнис катастрофа, Македонија за 10 години се разви во рај за бизниси, рече министерот за странски инвестиции на почетокот на говорот на панелот на кој заедно со него, меѓу другите, беше и грчката министерка за индустрија.